Лошото, не дај Боже, веднаш се дознава. Ноќе око не можам да склопам, Паце. Деца, деца, ајде, што не јадете? Не сум гладна, учителка. О, машалла, машалла, Муса Пеливан, ашик сум бе. Аферин, аферин, Муса. Браво. Buyurun efendim. Teşekkür ederiz, Musa. А сега, кардашлар, да пиеме малку стара ракија. Да пиеме, да пиеме и нека пукнат душманите. Што сега да кажам? Денес е сабота. На пазар мора да дошле некои од нашите бабаити. Повели, Аредин ефенди. Благодарам. Јас велам да ги повикаме и откако ќе им расправиме сѐ како што треба, нека си се зафатат за работа. Овде најголем пазар е во понеделник. На тој ден нека ги фатат патиштата и нека прочукаат неколку души. А, јок. Јок. Првин треба список да се направи. Да се знае кој е за отепување, кој не е. Џанам, оставете ја таа работа на мене. Вечерва јас без друго ќе го направам списокот. Ајде, ајде на здравје. На здравје! На здравје! Јашасин! Здравје. Нека пукнат душманите. Ја, о, Сулеман ефенди! Повели, Сулеман ефенди, повели. Хајр, јас сум на должност. А што, неќеш да се напиеш? Морам да се вратам во касарна. Евала. Евала. Евала, не ти да. More tersine, čovek. Остави го. На здравје. Шерефе. Војводо, добро ли е вака? Добро е, баба Мара. Вие, сестри, се приготвивте ли? Е, може некој да препознае дека сме препашале десетина оки куршуми? Илијце. Кажи таму во селото да не праќаат повеќе други жени. Ако сретнеш некој попат, врати ги. Добро. За денеска е доста. Добро. Бабо Маро. Алативе сокри ги во скревницата. Денес и утре нема повеќе да работите. Добро, Никола. Ајде. Добро. Така ќе направиме. Зошто, началник? Вечерва и утре ќе се зафатите со некоја друга работа. Сети ќе, ќе се најде нешто. Ајде. А сега? Збогум, сестри. Збогум. Збогум. Ако ме сакаш, земај ме. Јабер ќе добиеш, Коцо. Таа си знае, од кај јас да знам. Бргу, знамето. Кој е? Јас сум, баба Мара. Ти ли си, мори, баба Мара, ама Јас сум, мори, черка ми. Кој? Што правите? Леле, како сте ми се курдисале под ладовинкава, кокони ми. Што ти реков јас, еве ти го абер. Ау. Ах, мори, баба Маро, не исплаши. Ау, пу, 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 да не ве урочам. Море, не ме фаќаат уроци нас, бабо Маро. Повели, седни, баба Маро. Сакаш ли кафенце? О, ќерко, не сум ни за седење, ни за кафе пиење. Коцо, дојдов тебе нешто да ти кажам. Ела ваму. Никола е дојден. Кај мене. Тој те прати? О, ќерко, како тој ме прати, мори, денеска тој не знае кај му е главата. Туку ти да дојдеш. Ќе видам. Ако можам, ќе дојдам. Ајде, ајде, не биди наечија, знам дека ќе дојдеш. Ако најдам слободно време. И дојди приквечер, зашто ноќеска може да си оди. И немој да си му рекла дека јас ти кажав, а? Добро. Ајде, така ти. Чичко Димо, ме прати татко ми по тебе. Те моли веднаш да дојдеш кај нас. Чие си ти, мори мам? На Кушо Лозе. Види, види. Кој би рекол дека Кушо Лозе има така убава ќерка? А зошто ме вика, не ти рече? Не. Ќе дојдам. Кажи му дека ќе дојдам. Стојанке, ќе те чекам на чешма. Море, пеземенк, ама девојче си одбрала. Убава е, а, стрико Ставре? Ќе те утепа, бре, Кушо Лозе. Е, лесно за него. Ајде, шерефе! На здравје! Ајде, шерефе! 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 Ај, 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 ај. Ама ракија ти е како мевлен крув, ја е, грешка нема. Убаво е, убаво е како крушевските влајки. Ај, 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 ефендија, ракија. Добар ден. Добар ден, ефендиле. Добар ден, Тоќу, добар ден. Повели. Повели, седни. Buyurun, buyurun bakalım, buyurun bakalım. Наш човек, доверлив. Ya. Ha, buyurun bakalım bizim Toću, buyurun. Buyurun. Ајде, напи се и кажи ајрлија. Е, ќе, Џемел ефенди, само кажи прво зошто де? Ќе ти кажем, ајде. Те каниме да пиеме за здравјето на гостинот. Ja. Полиц ефенди од Битола. А, епа полека тогаш да се видиме со гостинот. Ja. Овие одум ме извадија, ефенди. Ајде, жал. Ајде, жал. Како сте? На сатов, шуќур, добро сум. Ти како си, а? Јас сум. Ајде, да си ни жив и здрав, ајде, ефенди. Ајде, живи и здрави биле сите. Ама барабар со вас и јас. Ајде, ајрлија. Чајрлија. Бајрлија. Вива! Турција да ни е жива! Па си велам во умот: Мајстор Димо е шетан човек, мајстор Димо е домаќин човек, па без би ли знае подобро од мене дали не дошло време да се пара некое чаре? Не се калдисувај, сестрико Кушо. Сѐ ќе биде в ред. Во твои усти, во Божји уши. На, доста. Туку, стрико Кушо, што толку ми врткаш како мачка околу каша, а? Што, што? Ајде, дај го тефтерот да видам што пишува во него, да платам, па да си одам. Си имам работа, брзам. А тефтерот е, долу ми е тефтерот во дуќанот, мајстор Димо. Повели, долу во дуќанот. Повели, мајстор Димо. Повели. А излези, ќерко, надвор, да си ги видиме сметките со чичко ти Димо. Добро, татко. Ај, повели, мајстор Димо. Повели. Повели. Се. Јас со голем дикат ја собрав вересијата. И излезе дека ми борчиш 2584 гроша. Демек, горе-долу 27 наполеони златни, нели? Така де така, горе-долу 27 наполеони златни. Е, убаво, бога ми, убаво. Само во мојово тефтерче пишува дека ти борчам 523 гроша. Како? Така, јас ќе ти платам шест наполеони. Како? Ма како? Демек, 53 гроша повеќе, фајде за чекањето. Ако ги земеш, нека ти се алал. Ако не ги земеш, оди туј зим. Ќе платиш, Димо. Ќе платиш. Ова е трговски тефтер, не е играчка. Ги земаш или не ги земаш, а? Демек сум ти платил сѐ до аспра. Ај со здравје. Си платил. Платно на очите ти биде. Стојанке! Стојанке! Идам, тате! Ваму! Ваму! Стој! Ваму! Ваму ти! Што е тоа? Ама, и ти ли почна да ме срамуваш, а? Ништо лошо не сум направила, тате, ти ми рече да излезам. Ако ти реков да излезеш, не ти реков со оној суртук очите да си вадиш, а? Слушај, ќе му кажеш да не ми се врти тука околу дуќанот, оти и тебе и нему назад ќе ви... Стој! Стој! Ти си чорбаџиска ќерка, мори! За чест и ред треба да знаеш! Ајде, иди! Не чрни, Кушо, што правиш, зар женско дете со метла удраш? Прибери се, малечко. Да не ти треба помош, стрико Кушо?